Почитувани граѓани, признанијата на вина пред судовите на функционери од врхушката на ВМРО ДПМНЕ се недвосмислена потврда како ова партија ја злоупотребила власта и действувала како злосторничко здружение. Проговорија како биле искористени сите начини, сите средства, како биле злоупотребени институциите, не за да им се помогне на граѓаните, не за да се решат нивните проблеми, туку само од коруптивни причини и за лично богатење. Министерот за транспорт и врски од ВМРО ДПМНЕ, Миле Јанакиевски, пред судот призна дека криминална била набавката на 200 кинески автобуси во Скопје, случај во кој се злоупотребени 5 милиони евра. Мотивот бил коруптивен и ништо друго. Пред неколку дена имаше уште едно признание за вина во случајот Титаник од страна на Гордана Јанкуловска, поранешен генерален секретар на ВМРО ДПМНЕ, и Мартин Протуѓер, шеф на кабинетот на Никола Груевски, исто така генерален секретар. Со години била газена волјата на граѓаните, нивното изборно право, уценувале, местеле, злоупотребувале. Тројца генерални секретари во ВМРО ДПМНЕ се вмешани во овој случај. Високата функционерка на ВМРО ДПМНЕ Елизабета Чингаровски исто така призна вина за незаконското финансирање на партијата во случајот познат во јавноста како Талир. Само иницијативно за виновни пред судот се изјасни и советници од ВМРО ДПМНЕ Лазаров, Ристевски, но и многу други обвинети. Почитувани, ништо не е променето во ВМРО ДПМНЕ. Тоа е истата режимска нереформирана партија. Во извршниот комитет и во пратеничката група на ВМРО ДПМНЕ се уште седат обвинети во овие и во други случаи, како Јанушев, Милошовски, Мисајловски и други. Во време кога се случувал овај криминал од огромни размери, кога заробената држава создавала режим за богатење на поединци, Христијан Мицкоски бил советник на Никола Груевски, а потоа и генерален секретар на ВМРО ДПМНЕ. Затоа до денеска, во ниту една изјава, Христијан Мицкоски се нема ограден од криминалот на режимот, од криминалот на неговата ВМРО ДПМНЕ. Напротив, почитувани, Христијан Мицкоски треба да се огради. Треба да побара одговорност од сите и треба да поднесе оставка. Не може политичар кој води нереформирана, заробена партија да понуди ништо друго за граѓаните. Ви благодарам.